Се додека правните и политички пречки не бидат одстранети, нема доделување на мандат. Дециден на својот став останува председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Има правна пречка и политичка пречка за доделување на мандатот за состав на влада и додека тие пречки не бидат одстранети, ја не можам да донесам одлука која ќе биде оспорена и од било кого. Ако биде оспорена таква моја одлука, тогаш се отвара прашање за моја одговорност. Затоа барам и инсистирам правната и политичката пречка да бидат отстранети. Председателот Иванов денес се сретна со председавачот на председателството на Босна и Херцеговина Младен Иванич. Иванич даде и свој коментар во однос на случувањата во Македонија. Али, знам, јас не сум добро запознаен со сите детали од оваа платформа, но многу добро знам дека како човек кој што доаѓа од Босна и Херцеговина, дека сето она што доаѓа од надвор, како што имавме во Босна, што доаѓаше од Белград или од Загреб, не може да биде добро за таа земја. Одговарајќи на новинарско прашање дали чувствува одговорност во врска со последиците од кризата, председателот Иванов рече дека тој го почитува уставот и праксата од 1992 година и дека не чувствува одговорност за кризата. Институционалната криза, додаде Иванов, ќе ја немавме доколку ја немаше платформата која од политичка криза не воведе во институционална криза. Македонскиот председател посочи дека токму поради платформата која што се појави после парламентарните избори, во Македонија не може да се избере председател на парламентот, ниту пак да почне процесот за создавање на влада. На средбата со председавачот на председателството на Босна и Херцеговина Иванич, кој е во дводневна посета на Република Македонија, било разговарано за односите меѓу двете земји и притоа како што истакна Иванов, Македонија континуирано дава поддршка на територијалниот интегритет на Босна и Херцеговина, како и на евроинтеграцијскиот процес на оваа земја. Македонскиот председател Иванич зборувале за актуелните состојби во двете земји, состојбата во целиот регион и евроинтеграцијскиот процес, за економската состојба во контекст на која утре ќе биде организиран бизнис форум во Скопје. Исто така станало збори за отварање авиолинија Скопје-Сараево, како и за спогодба за патување на државјаните од двете земји со лични карти. Иванов истакна дека состојбата во целиот регион би била поинаква доколку Европската унија се согласи да бидат отворени поглавијата 23 и 24 кои што се однесуваат на безбедноста, на како и на правните прашања. Коментирајќи го односот на Брисел кон земјите од регионот, Иванов рече дека Македонија е школски пример како Европската унија не треба да се однесува со никоја земја, потенцирајќи дека довербата кај граѓаните во Европската унија опаѓа кога тие гледаат отсуство на европеизација.